Со заеднички сили, Рено, Софтвер Републик, неколку други специјализирани компании и француските противпожарни единици креираа концепт како демо автомобил за спасувачки акции. Замислен да овозможи поефикасна работа на итните служби, тој претставува еден вид команден центар од каде ќе се раководи и реагира во критични ситуации со помош на меѓусебно поврзани решенија. Како техничка основа послужи Рено 4 E-Tech со додаден уште еден електромотор на задната оска и клиренс голем на 155 милиметри. Жолтите графички елементи на каросеријата се флуоресцентни, а на покривот се наоѓа аеродинамично обликувана капсула во која се сместени дрон за набљудување и друга потребна опрема. Деталите во внатрешноста се изведени да ги подобрат практичноста и сигурноста при работа во тешки услови, а седиштата делумно се направени од пена добиена со рециклирање на огноотпорна облека на пожарникарите. Во багажникот се сместени уреди за комуникација и неопходна опрема, како што се кацигите и торбите. Целта на овој проект е да се понуди сеопфатно возило кое ќе овозможи брзи и прецизни интервенции како во урбаните средини, така и далеку од цивилизацијата.